Општина Карбинци на вториот повик за финансирање на проекти од унгарскиот кредит ќе аплицира со четири проекти. За реализација на планираните активности ќе им бидат потребни околу 460.000 евра. Се работи за проекти со кои се решаваат инфраструктурни прашања кои се од интерес на граѓаните од руралната општина. Очекувам во следниот период навистина една голема градежна офанзива, една навистина поголема градежна експанзија во овие населени места во Карбинци. Паралелно, општината аплицира и во рамки на други повици од институциите на централно ниво. Бирото за регионален развој, општина Карбинци поднесе проект за регулација на Козјачка река. Аплициравме исто така проект во Министерство за локална самоуправа во програмата за намалување на диспаритетите, а тоа е реконструкција на подрачното основно училиште во селото Радање. При зголемен водостој поради поплавите, реката Брегалница го оштети мостот, кој подолго време се реконструираше, а сега се бара трајно решение. Проект исто така во животна средина, а тоа е регулација на Брегалница, на река Брегалница, во потегот кај село Долни Балван, кај мостот, со тоа што ќе се изградат неколку прагови и каскади, со тоа што ќе успееме конечно да го стабилизираме ова тло на подрачјето кај самиот мост. Сите овие проекти кои ќе се реализираат во општината се со вредност од над 1 милион евра, а средствата се обезбедени од централната власт. За Сител, Трајан Ристовски.